Немој да губиш надеж, Јане. Немој да омалаксуваш, Јане. Немој да губиш енергија, Јане. Немој да губиш надеж. Немој да губиш како верник. Не ти доликува, Јане. Не ти личи тебе како верник да губиш надеж. Хаса, специјално во Аллахова милост, во Аллахова помош. Никако. Не смејт еден верник да дојд кај него момент, време, да изгуби надеж кај него, ани. Иако умметот денеска, гледајќи од наша гледна точка, гледаме што се случува во уммет, умметот денеска се наоѓат во тешка ситуација, во тешки моменти. Умметот и муслиманите доживуваат голем удар денеска, ани. Број еден од сами муслимани, ани. Што муслиманите му завртиле грб на овај дин и барат успех, барат спас во нешто друго, освен во динот на Аллах, ани. Ова е најголемиот удар за умметот и за муслиманите. Муслиманите изгубиле, што зборуваме, надеж дека мојт да успеат со динот од Аллах денеска, ани. Ова е најголемата пропаст за умметот, за еден џемат, за една заедница, за една фамилија, за еден човек, еден персон, кога помисли дека овај пат јас што го имам земено, овај пат на динот, овај менхеџ, не ме носи никаде, мене не ми дават успех. Ова е пропаст за него, овај се уништил моментално кога му дошла ваква идеја и кога е извадил од негово срце со негова уста, ова е пропаднал, јани. Иако ситуацијата во дуња е тешка, јани. Почнувајќи од ова, од самите муслимани. Број два, од непријателите на овај дин. Ги притиснале на муслимани, на умметот од сите страни, навалиле на нив како гладни кучиња на една тепција, јани. На едно јадење, јани. Како кажал пејгамбер алејхи салам во хадис, јани. Навалиле од сите страни како да им се укради иманот, како да им се укради динот на муслиманите, јани. Гледај. Многу мислат дека оваа ситуација во која се наоѓат умметот денеска е многу тешка, ани. Ова е една од најтешките, ани. Во кој поминал овај уммет, во кој поминал ислам, јани. Ние мислиме дека во нашево време ова е најтешка ситуација во овие 1444 години, во кој поминал умметот, ова е најтешка, јани. Не е точно, јани. Умметот, ислам, видел многу пати потешки ситуации од оваа во која се наоѓат умметот денеска. Многу. 10 пати повеќе, потешка, 100 пати потешка, 1000 пати потешка. Снимаш? Не ова претерување кога речам 1000, че гледаме. 1000 пати потешка ситуација и тие што верувале во Аллах, ни за момент, ни за едно трептење со око не изгубиле надеж во Аллаховата помош. Ич! Абе, ич! Ич не изгубиле надеж. Не омалаксале ич. И кога им била ситуацијата стотици пати потешка од оваа во која се наоѓат умметот денеска. И поради оваа ситуација гледаме како луѓе до вчера што се тупале во гради, денеска барат некоја друга солуција, некое друго решение за успех во дуња освен динот на Аллах. Овај пропаднал со сама оваа помисла. Пропаднал. Се